Отвори ми своја врата. Јас сам човек кој куца. Што прави ова? Добар ден, господине. Што правите, господине? Добар ден, госпоѓа. Да. Знаете дека вршење нужда на јавно место се наплаќа и не е дозволено, а? Не вршев, молчав. А, молчавте, добро, значи тоа не е културно, значи вие вршевте нужда на јавно место и тоа ќе ве кошта 500 денари казна. Ајде, господине. Колку? 500 денари. Шо со, бе, арамиска држава, бе? Леле, бе. 500 немате? А, ако имав, ќе ти даев. Па немам тогаш да ви вратам уште 500. Немаш? Немам. Е, па уживајте, частам едно мочање, батец. Темпо, темпо, гледаш темпо, абе се јас прв бев во малата ко чука. Редо и миро ќе ми го нарушуваат овие малите. Кај ги измислија? Ама гледаш, јас најдобар сум, да ти кажам, најдобар. Абе нема подобар од мене, нема подобар. Јас 100 пати ти имам кажан, абе редо и миро не смее да се нарушува во овој град. И така јас ти викам за колегите ти од Гроздо, па тој сакаше да ги коли, абе кој ќе ги коли, јас секо. Добар ден. Добар ден. А, госпоѓо, да ве идентикувифира, да ве идентифирира, госпоѓо, вашето име и презиме, ве молам? Цаци Трпевска. Аха. Колега, пиши. А вашата адреса? Солунска 38А. Аха, Солунска, тоа тука кај Јавор беше, да, да, да. А, колега, се е запишано? А, извинете, госпоѓо, што сте по професија? Ами манекенка. Што е тоа манекенка? Ми дават убави алишта да се облеквам, излегувам на модни писти, сите ме гледат. Колега, пиши ороспија. Шо ле, ороспија? Ајде, мори, мори. Сите ќе ме тужат. Ајде, мори, кој, ајде, мори, стреби се таму. Мори, стреби се. Запиша, колега. И така, колега, јас што ти викам, јас стварно многу сум нервозен. Јас кој ќе пишам казни или негде во некоја специјална единица, мислам, ме разбираш. Сваќаш? А ти треба да учиш, оти на детето треба, оп, оп, оп. Стој, стој, стој. Добар ден, госпоѓа. Добар ден. Да ве идентифирирам, не, да ве... Абе, вашето име и презиме шо тука, а? Моето Маја Муловска. Колега, пишете Маја Муловска. А, адреса и број на живеење? Карпуш 12, зграда, трети спрат, првата врата десно. А, тоа кај касарната горе по Горниците, така? Добро, да, пиши така, добро. А, колку години имате? 27. 27, машала, машала, да. А, каде вака, госпоѓо, кај одите, со шо се занимавате, а? Јас? Да. Па не ме знаеш? Јас сум фотомодел. Да? Да, се сликам, да, на постери сегде ми има. Да, шо е тоа? Еми, фотомодел си, ме сликат познати фотографи, ме клават на билборди, да. Сега баш фотосесија, видиш, да, да, да проверам да не носите нешто добро. А, колега, пиши ороспија. Шо? Колега, пиши ороспија. Вие не сте нормални. Не знам шо е ова за полиција. Ајде, ајде, ори, не ми џавка, абе. Абе, сите џавкат. Абе, ела си продолжиме. И така, знаеш, нон-стоп ти викам. Ами ко застанав јас на булеварот, бук палка, па тој гас уште. Абе, му застана вака, бе, жив ѕид, бе. Абе, ако се мани во мене, исто ко во карпа да се мани, бе. Јас, колега, да ви кажам, пишам дисциплински казни. И баш и ова е неред, ама да ви... Колега, ве молам само да ти... Добар ден. Добар ден. Да ве идентисирира, да ве дистрибу... Абе, вашето име и презиме, госпоѓо? А, Бети Мојсовска. Аха. Адреса и број на живеење? Улица Солунска, број 269, кај Буримечка. А, тоа беше кај Славко Лумбарковски, кај црквата во Новаци, тоа лево. Не, не, од другата страна. Добро, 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 вие нема што да ми кажувате, јас сите адреси ги знам. А, со што се занимавате? А, па вака, јас сум придружничка. А, придружничка. Колега, пиши, а што е тоа? А, па вака, одам од бандера до бандера. Од бандера до бандера. Колега, Пиши електричарка. Од ЕБН?